Навремено, пред почетокот на наводнителната сезона, водостопанската подружница Брегалница го започна чистењето на каналите и земјините вади во Кочанскиот регион. Ангажираната механизација веќе неколку дена работи на територијата на општина Чешиново-Облешево, а паралелно се работи и на подрачјето на општина Кочани. Чистувањето на каналската мрежа во дел од катастарските општини веќе е завршено, особено онаму каде што вообичаено најрано започнува и сејдбата на оризот. До сега веќе се завршени чистење на земјите канали во Оризари, Прибачево, Грдовци, Мојанци и Долни Подлог. Во теке чистење на наводнителни канали во Горни Подлог. Баш денес тамо сме присутни со една машина. Така да идеме по нашиот распоред, така после ќе се префрлиме во Кочани, во делот на КО Кочани и се надеваме дека со оглед на добрите хидрометеоролошки услови, дека ќе иде тоа брзо и ќе се заврши со во рокот тоа што го имаме предвидено. Според претходно изготвениот план на водостопанската подружница, вкупната должина на каналите и вадите што треба да се исчистат на подрачјето на општина Кочани изнесува над 71 километар. Во споредба со минатата година, тоа представува зголемување за околу 1/3. Инаку се прават и калкулации дали акумулираните количини вода во моментот ќе бидат доволни за исполнување на планот за наводнување. Моментално количината на вода која имаме во брана Калиманци е на границата на дозволиво за успешно завршување на сезоната, но се надеваме дека до почетокот на сезоната и таа ќе го достигне својот минимум што треба да се изврши наводнување на овие предвидени оризови полиња и другите култури. Според планот за чистење, во катастарските општини Кочани, Грдовци и Мојанци опфатени се канали и вади со вкупна должина од 45 километри, во Подлошко околу 12, во Прибачевско 11 и во Оризарско 7,5 километри. Исто така, прочистување на каналската мрежа ќе се направи и во катастарската општина Истибања, каде има нешто помалку од 4 километри.